Хуман граѓанин од селото Таринци во општина Карбинци сака да им донира земјиште на Здружението Сплотени срца од Штип за изградба на рехабилитационен центар за лицата со посебни потреби. Одлуката ја донел откако увидел со какви проблеми се соочуваат родителите на децата со посебни потреби. Нивата му стоела необработена, а неговиот син е во странство, кој не планирал да се врати. Во тек се разговорите на кој начин да се преземе донацијата, а исто така ќе им претстои период во кој оваа земјоделско земјиште треба да се пренамени во градежно. Зоран Мијалков од Здружението Сплотени срца вели дека ова е добра вест за нив, бидејќи до земјиштето кое ќе им го подарат има и водовод и електрична енергија. Имаме нова среќна околност, физичко лице сака да ни донира негова нива од 7 декари, што е доволно за рехабилитацискиот центар кој што ние сакаме да биде изграден. Мијалков забележува дека веќе имаат донации за изградба на овој центар, а наскоро ќе почне и кампањата за продажба на маици во Соединетите Американски Држави и Канада и во европските држави. Проценката за тој центар е дека ќе кошта околу 500 до 600 илјади евра, меѓутоа дел од тие пари нема да бидат како пари, бидејќи ќе бидат донации од градежни компании, исто работни групи се нафаќаат, значи ќе кошта многу помалку, бидејќи во изградбата на овој центар ќе се вклучиме сите. Во изминатите години Здружението поддршка доби од познатиот штипски лекар Владко Миташев, кој исто така сакаше да им донира земјиште, но поради правно-формални работи, оваа идеја не се реализираше. Пред извесно време и општина Карбинци почна постапка за доделување за изградба на овој центар, но како што вели Мијалков, не знаат до каде е оваа постапка.